Првото е, на 8 март имам направено тачно 3 килограми бекутан. И тоа ја поделивме на дечињата од градинка. Приказната за бекутан започна пред 40 години со производство на бекутан кремот во скромни количини во дупликаторот 100 литри во одделението за производство на медицински масти во локалитетот Автокоманда. Во производство, прво индустриско, се знае. Не давав никој да фаќа. Ја дигав, ја сипав тоа, тогај го имавме веќе драјзот. 300 кила одеднаш мешаше, а не 3 кила. Така да, и почна производство. Во 1985 година се изгради новата фабрика за производство на козметички производи и сапуни на локалитет во Ѓорче Петров, каде што и ден денес се наоѓа производството на брендот Бекутан. Па ја би рекол, Бекутан си е Бекутан. Од почеток, па и сѐ уште е Бекутан. И ќе остане Бекутан. Со самото појавување на Бекутанот, побарувачката стана голема. Во условите што ние ги имавме, една машина само за дозирање, а останатото ставање капачиња, лепење етикети, сѐ беше рачно. Вредните раце на работниците се трудеа што повеќе и нашиот предизвик беше што повеќе да произведеме, за да го задоволиме тогашниот југословенски пазар. Сѐ си доаѓа со времето. Почна кремата, тргна кремата, убаво идеше. Во 1982 година успеавме тоа да го направиме и произведовме милион парчиња, односно теглички на Бекутан, и тоа за нас беше навистина најголемиот предизвик и гордост што во такви услови тоа го направивме. Кремата. Тоа ми е прваче. За мене и ден денес, иако сум во подминати години, Бекутан кремот е најомилениот производ. Направив за деца, прва крема алкалоидова за деца. Следната година добив син. Така да, Бекутан. Да, и тоа премногу се гордеам. Како не? И што ќе слушнам за него ме интересира. Горда сум на тоа што децата кои што пораснаа со Бекутанот, денес го користат Бекутанот за нивните деца. И на секој што го препорачувам Бекутан. Бекутанот си е универзален. Квалитетот на Бекутанот е постојан и тоа е таа гаранција што Бекутанот ќе доживее долговечност. Држте го Бекутанот, не го пуштајте. Многу експерименти да не се прават. Бекутанот си е Бекутан и да остане Бекутан. Мојата порака за долговечност на овој бренд, кој што всушност и претставува дел од личната карта на Алкалоид, е сегашните колеги кои што работат во производството да го пренесат своето искуство, онака како што ние им го пренесовме, на идните колеги и да продолжи да се произведува Бекутанот со истиот квалитет, заради тоа што долготрајноста на еден производ зависи од неговиот квалитет.